Скопје е мој град, мој дом. Го сакам Скопје и сакам заедно со вас да ги носиме промените во Скопје. Време е за правда и домаќинско работење во скопските јавни претпријатија. Се кандидирам за градоначалник на Скопје, да можам со вас Скопје од запустен град да го претвориме во вистинска македонска метропола. Заедно со вас да ставиме крај на досегашниот политички хируршки инженеринг, сторен од сите претходници по принципот подели па владеј, и наместо имање една, имаме 10 скопски општини. Време е за плански урбан развој на општините и целиот град. Како градоначалник на град Скопје, ќе се борам да заживее и функционира Заводот за урбанизам на градот Скопје, кој ќе ги има следните надлежности: планска и автентична изработка на сите дупови во градот, правилно издавање на дозволи за градба, инспекциски надзори на градба, стоп и казни за дивоградбите. Тоа е насушна потреба и реформа која јас ќе ја предложам и со која ќе можеме да воспоставиме контрола на урбаниот развој на Скопје, зашто и јас, како и вие, го сакам Скопје.